Утре се навршуваат 75 години од почетокот на Народното восстание. Навистина ова генерација, сегашни македонци, идните генерации, треба да ги чуваме основните темели, постулати кои ги поставиле нашите дедовци и прадедовци, а тоа е суверенитетот, интегритетот и уставното име на Република Македонија. За нив се бореле многу луѓе, загинале многу луѓе, а сегашната борба на современите генерации македонци и прелепчани е економски развој, просперитет и на прилепи на Република Македонија, во која што ќе живеат задоволни граѓани од сите категории. Нека е за многу години, нека е честити вековите 11. октомври и секогаш да го прославуваме само со убави работи и проекти. Тогаш е првата пушка, значи, против окупаторот, против фашистите, германците. И тогаш македонскиот народ кажал дека сака слобода и поради тоа треба да се почитува тоа, како жртвата која што има дадено нашиот народ, така и за следните генерации. Ова е една традиција која никогаш нема да се заборави. Пребидејќи првата пушка нормално се знае пукнала во Прилепи во Куманово. А тука во Частакот татко мој од бугарите кој бил влечкан по оваа улица и тука врлен во Частакот. Потоа овој празник му го честитам на сите граѓани на Република Македонија. За Македонија е најголемиот празник за Македонија, специјално за Прилеп. Првата пушка пукнала во Прилеп и мора да се прославува тој секоја една година. И би требало да се прославува два пати годината, не е? Па 11. октомври е празник на државата, на револуцијата, па не знам, посебно. Означување на победата над фашизмот,